Здраво, јас се викам Семиран, мажена сум, имам 21 година, имам дете, Ромка сум, живеем во Скопје. Имам деветчлено семејство, браќа, сестри, татко и мајка. Живеем со нив моментално. Мајка ми е болна, татко ми е болен. И пред пандемија ни е исклучена струјата, немаме струја. Нашиве порано се бавеа со железо и пластика собирање за отпад. Меѓутоа, сега веќе тоа не го прават, зашто татко ми е болен, а и претходно пред да е болен, нели, пандемијата имаше полициски час и не смееше да се движат луѓето. Немаме никакви примања, немаме помош и не можеме цело време да се известуваме какви се мерките, што се случува, зашто немаме струја. Се информираме од комши, од други луѓе и немаме доволно средства за купување на хигиенски работи, за храна, за се. И претходно, кога беше пандемијата, примавме некои хигиенски работи од некои други организации. Толку. Ние тие од некои организации што примавме некакви средства за дезинфекција, тоа било само еднашка и повеќе не примавме такво нешто. Ни беа од помош платежните картички што ги добивавме. Имавме две картички, меѓутоа не може со тоа да се поминува цел месец. Оти сме многу големо семејство, девет члена, и толку само можевме неколку дена да го искористиме тие картички.